Депонијата Русино гори, гостиварци се трујат, загадени се и почвата и воздухот. На обработливите површини во околината веќе нема култури. Русино со децении е вистинска еколошка опасност. И не само таму, долж целиот пат до депонијата има купишта смет. Овде на депонијата Русино едвај се дише од зачаденост. Илјадниците тони смет горат непрекинато речиси еден месец. Од граѓанската иницијатива Стоп Русино се сомневаат дека ѓубрето намерно се пали. Се закануваат со протести и блокади. Ова, велат, станува премногу опасно за здравјето на луѓето, а надлежните си ја префрлале одговорноста. Општината немала ингеренции, ресорното министерство пак сѐ уште не одговорило на нивните претставки. Прво што бараме, да се престане да се носи отпад од други градови. Второ што бараме, значи, дајте да се освестиме, да почнеме да се бавиме со креирање на политики за менаџирање на отпадот, зашто отпадот нити се менаџира, нити нешто се селектира, нити некој се грижи. Значи, како што реков, ова е депонија, така наречена депонија, каде што се носи од секаде отпад и отпадот се пали. Побаравме објаснување од градоначалникот Таравари, но тој остана недостапен за изјава. Инаку Русино треба да биде регионална депонија за отпад на сите девет општини во Полошко. Но на најавите дека конечно ќе се инвестира и ќе прерасне во современо место за депонирање отпад по сите стандарди, нема никаква реализација.